денешното издание на регионалните вести ќе гледате. Коронавирус е потврден кај воспитувачка од градинка во Гостивар. Во изолација се ставени 10 деца и негувателка од истата занимална. Од денес угостителските објекти ќе работат до 23 часот. Непрописно паркираните возила и тесните улички значително ја отежнуваат пристапноста на пожарникарските возила до локацијата на пожарот. Коронавирус е потврден кај воспитувачка од градинка во Гостивар. Ова е прв случај на заразен во гостиварските градинки, кои отпочнаа со работа на 9 септември. Согласно протоколот, во изолација се ставени 10 деца и негувателка од истата занимална. Регистриран е прв случај на коронавирус во детските градинки во Гостивар. Се работи за воспитувачка која резултатите од тестирањето ги добила вчера, а на работа последен пат била во петокот. Според протоколот, сите 10 деца во групата што ја води на возраст од 2 до 3 години, како и колешката негувателка, се ставени во домашна изолација. Воспитувачката пројавила симптоми во неделата, кога била дома, до петокот беше на работа и веднаш не информира и кажавме да не доаѓа на работа во понеделник да се тестира. Веднаш си закажала да направи тест и резултатот вчера стигнал, за жал позитивен. Меѓутоа, состојбата е добра, има лесни симптоми, само еден ден пројавила температура и другото е се во ред. Целото семејство се тестирало, сите се во ред. Процедурата и веднаш ги сконтактиравме од Центарот за јавно здравје во Гостивар. Веднаш ни дадоа препораки дека да ги информираме родителите и да бидат децата во изолација 14 дена, 10 деца се вкупно, заедно со негователката што е заедно во група. Ниту едно од децата и негувателката кои се во изолација досега не пројавиле симптоми на ковид. Од повторното отворање на 9 септември градинките функционираат под посебни протоколи кои строго се почитуваат. Во занималната на групата со заболената воспитувачка ќе се спроведе и вонредна дезинфекција. Цело време се прави дезинфекција, пред влез, 3 пати дневно се мери температура на децата, се следи општата здравствена состојба и симптоми, дали некој дете ќе пројави нешто, било што, се дезинфицира. Воспитувачките и негователките се многу внимателни уз делењето на храна, уз спиењето и така да многу сме внимателни и ригорозни сме во однос на протоколите. Моментално во градинките во Гостивар престојуваат 250 деца. Меѓу дечињата досега не се појавил сомнителен случај на коронавирус. Од денес угостителските објекти ќе работат до 23 часот. За ова и за другите мерки усвоени од владата информираше портпаролот на владата на денешната пресконференција. Според она што вчера беше усвоено на 13-тата седница, беа разгледани и прифатени препораките на Комисијата за заразни болести да се ограничи работното време на сите угостителски објекти до 23 часот, освен оние што вршат испорака, како и да се ограничи капацитетот на патници во возилата на јавниот превоз на 50% од вкупниот број на патници предвидени во едно возило. Владата исто така ја прифати и препораката целата државна и јавна администрација, општините и судовите согласно принципот на работа и работниот процес, организирањето на работата да се одвива во смени или онлайн од дома, или пак редуцирано со систем на ротации, зависно од карактеристиките на работниот процес на институциите. Коронавирусот не бира возраст, но сепак постарите и хронично болните се поуплашени за своето здравје и повнимателни. Гостиварци сметаат дека младата популација треба да биде поодговорна и повеќе да ги почитува мерките за заштита, за да не се дозволи да стане преносител на заразата. Во период кога се бележи пораст на бројката на заразени со коронавирус, почитувањето на мерките за заштита е од исклучително значење за состојбата да се држи под контрола.
На подрачјето на Гостивар полицијата секојдневно изрекува десетици казни за неносење маски. Сепак се чини дека кај граѓаните тешко се постигнува дисциплина. Коронавирусот не бира возраст, но постарите и хронично болните се поуплашени за своето здравје и со тоа повнимателни. Гостиварци сметаат дека младата популација треба да биде поодговорна и повеќе да ги почитува мерките за заштита, за да не дозволи да стане преносител на заразата. Па не е толку по овие кафичи што да млади. Не е толку многу. А иначе вака ние постарите колку толку гледаме, кај чуеме банка или за пазарување, вака кој излагаме сега двајца кој се знаеме. Познати, по-друго ја, кој влагаш кај група луѓе непознати мора да ставиш и скроз да се покриеш, да се вардиш. Ако не се вардиме сами, не може докторите да не вардат. Би сметал кафичите повеќе од 10 сатот да не работат. Навечер, ночно време, мислам. Бидејќи тогаш младината највише излегува и по кафичи, и по ова. На старите. Да, се точит, можем да речеме, ограничена количина на алкохол се пие, тогаш се губи своето и маски се ваѓаат, музика посилно се слушат. Пославо мало. Некој почитува, некој не. Ние постарите почитуваме, за младите не знам. Очекувате ли да се подобри состојбата кога ќе се надмине оваа пандемија? Тоа ние да не знаеме. Да нема више, ама тоа е тоа. Угостителските објекти од вечерва ќе мора да затвораат во 23 часот. Дали и колку тоа ќе придонесе да нема собирања и групирања, останува да се види. Инаку регионот на Гостивар моментално е со околу 105 активно болни од ковид, а капацитетот на инфективното одделение во Гостиварската болница се исполнува. Националното здружение Храбро срце започнува со кампања со цел да се подигне свеста за потребата од донирање органи. Преку видеоспотови членови на здруженијето јавни личности упатуваат поддршка. Со цел подигнување на свеста за потребата од донирање органи, Националното здружение на пациенти со механичка циркулаторна потпора на работата на срцето Храбро срце од утре започнува со кампања. Исто така бараат од Министерството за здравство да се погрижи за доусовршување на тимот за трансплантација, но и за едукација кога станува збор за експлантација на механичката потпора, а потоа трансплантација на срце. Нашата кампања почнува в четврток на 22 октомври во форма на видеоспотови кои ќе се прикажуваат по сите национални и локални телевизии, како и на социјалните мрежи. Видеоматеријалите ги собиравме 4 месеци наназад и имаме собрано преку 150 видеа од јавни личности, доктори, пациенти ширум светот, пациенти веќе трансплантирани и пациенти кои моментално се со помпа. Имаме видео од поддржувачи од Хрватска, од Босна, од Канада, од Америка, од Шведска, од Шпанија и така натаму. Извинете ако некого заборавив да споменам. Преку оваа кампања се надеваме дека ќе се крене свеста кај народот со тоа што луѓето ќе се информираат кои се законските правила за да се биде донор, а воедно и ќе се потенцира потребата од донација на органи. Мора да потенцирам дека наскоро очекуваме одговор од надлежните институции да се изјаснат до каде е процесот со едукација на тимот за трансплантација, бидејќи тоа беше изјавено од страна на Националниот координатор за трансплантација дека според програмата за 2020 година е предвиден буџет за едукација на докторите. Од ден на ден бројот на членови во здруженијето се зголемува, а истовремено неколкумина за жал не ја дочекаа трансплантацијата. За овие 7 месеци изгубивме дури 8 храбри пациенти. Загрижувачко е тоа што се почесто имаме млади пациенти кои добиваат ваква механичка потпора, велат од здруженијето. Загрижувачко е што и понатаму трендот на имплантација на помпи кај млади пациенти постојано расте. Сега имаме исто многу млади пациенти кои што веќе добија механичка потпора на срцето и тие се добри. 35 годишен пациент имаме, 37, 40 и нешто, највозрастниот не е 63. Значи почна да имаме пациенти и во другите градови. Инаку годинава за прв пат Здруженијето Храбро срце го одбележа Европскиот ден за органодарителство преку предавања на универзитетски професори и кардиолози, а целосна поддршка им искажал и председателот на државата Стево Пендаровски.
Непрописно паркираните возила и тесните улички значително ја отежнуваат пристапноста на пожарникарските возила до локацијата на пожарот. Територијалната противпожарна единица од Тетово најчесто се соочува со овој проблем во стариот дел на градот и во периферијата. Тесни улички и непрописно паркираните возила од несовесни возачи се голем проблем за пожарникарите од територијалната противпожарна единица од Тетово. Со ваков проблем најмногу се соочуваат во самиот град Тетово, кога пристапноста до местото каде што избувнал пожарот речиси е невозможна. Командирот тука Алити вели дека возачите треба да внимаваат како се паркираат, бидејќи секогаш треба да имаат предвид од им отежнуваат на службите. Во градот Тетово имаме многу проблеми при појавување на пожар, кај што идеме да интервенираме, бидејќи често пати се соочуваме со несовесни возачи или па собственици на патнички моторни возила и други, каде што ги паркират не мислејќи дека треба да има пат, да ослободат пат за брза помош, за полиција, за противпожарна единица, каде што највише не тангира нас, професионалците пожарникари, кај што ќе се појави пожарот, бидејќи треба да идеме што побрзо, да бидеме ефикасни, да го локализираме навреме тој пожар. И ја секогаш го велам ова, дека секундите се во прашање, а не минутите. Апелирам до кај нашите граѓани да бидат внимателни и да припазат каде ги паркират и како ги паркират возилата, нивните возила, биејќи да не ни бидат пречка на нас, пожарникарите, кога идеме да интервенираме. Најголем проблем се јавува во стариот дел од градот и периферијата на Тетово. Апелот до граѓаните е за нивно добро, зашто поуспешно да ги извршуваме задачите, вели Алити. Инаку територијалната противпожарна единица од Тетово обслужува уште 5 други општини: Теарце, Јагуновце, Желино, Боговиње и Брвеница. Полициски службеници на полициската станица за безбедност на патниот сообраќај Тетово спроведе уште една од сериите контроли на возилата кои вршат јавен превоз. Полициски службеници на секторот за внатрешни работи Тетово полициска станица за безбедност на патниот сообраќај Тетово вчера спровеле уште една од серијата контроли на возилата кои вршат јавен превоз на патници, дали поседуваат соодветни лиценци за тоа. При контролата реализирана во содејство со одсекот за економски криминал, откриени и законски санкционирани биле 7 возила кои не поседувале вакви лиценци и против нивните сопственици ќе бидат изготвени кривични пријави. Покрај ова изготвени се и 7 поднесоци за незаконско користење фолии, а откриени и санкционирани исто така биле и 16 непрописно, односно погрешно паркирани возила, кои биле подигнати од Тетовската пајак служба, како и други видови сообраќајни прекршоци, информираат од СВР Тетово. Во продолжение следуваат деталите од полицискиот билтен на СВР Тетово. Вчера вечер околу 22 часот и 15 минути во Тетовско Камењане, полициски службеници на СВР Тетово лишиле од слобода 28 и 25 годишникот гостивар, затоа што принивени при преглед на возилото со гостиварски регистарски ознаки пронајдена им била марихуана. Двајцата се задржани во полициската станица Тетово за целосно расчистување и документирање на случајот, пошто против нив ја следуваат поднесоци. Вчера вечер околу 23 часот и 25 минути на улица Штипска во Тетово, полициски службеници лишиле од слобода 26 годишникот Тетово поради сомнение дека претходно извршил обид за тешка кражба во 2 патнички возила со тетовски регистарски ознаки кои биле паркирани на оваа улица. Задржан е во полициската станица Тетово за расчистување и документирање на случајот, пошто ќе следува соодветна пријава. Вчера во 18 часот и 30 минути 44 годишникот гостивар во СВР Тетово пријавил дека околу 17 часот и 30 минути во гостиварската населба Циглана бил физички нападнат од
25 годишник од истата населба. Пријавениот е приведен во полициската станица Гостивар за расчистување на случајот. Вчера во 16 часот пријавено е дека на локалниот пат Тетово-Требош, во близина на надпатникот, патничко моторно возило со тетовски регистарски ознаки управувано од 53 годишникот Тетовско Джепчиште излетало од коловозот. Во незгодата возачот се здобил со тешки телесни повреди констатирани во клиничка болница Тетово. Извршен бил увид на местото на незгодата од екипа на СВР Тетово. Градскиот женски младински хор Менада ќе настапи на одбележувањето на 175 години од упокојувањето на Кирил Печиновиќ. Манифестацијата која ќе се одржи на 22 октомври во 19 часот ќе се одржи во Духовно-културниот центар во Лешок. Традиционално, градскиот женски младински хор Менада од Тетово, сите овие 4 децении изминати, настапува и води сметка, концепирајќи своја програма, да биде по некој повод одбележување на јубилеј. Ние овој пат сме многу среќни што имаме можност да одбележиме еден мощен значаен јубилеј, а тоа е 175 години од упокојувањето на Кирил Печиновиќ, преродбеник, кој што за овие наши простори македонски е мощен значаен, посебно за нас од Пологот, затоа што народниот јазик го негува он и така да имаме можност да и ние се вклучиме во ово одбележување, затоа што сме во предвечерието, на следната година ни е 250 години од неговото раѓање, така да и ние се вклопуваме на некој начин во оваа најава на мощно значаен јубилеј. Хорот Менада ќе настапи со православна духовна музика на 22 овој месец, во четврток, во 19 часот во Духовно-културниот центар Кирил Печиновиќ, во манастирскиот комплекс во Лешок, при што ќе водиме сметка да се запази дистанцата, затоа што исто како на Техо што правевме и овој пат така, пред 2 дена имавме концерт во Гостивар, исто тоа го направивме на православна духовна музика, пред 2 недели во Света Софија во Охрид, така да настојуваме да оваа духовна музика ја доближиме до нашите гледачи. Со временската прогноза ги завршуваме регионалните вести. Пријатно!